Така е, на човек не му требаат многу објаснувања за да ги разбере временските услови кои што стануваат се по-екстремни, дека климатски зимата драстично е скратена, а летото се издолжува, дека од година во година се уриваат и температурни рекордни, како на глобално, така и на локално ниво, дека бурите стануваат по-жестоки, а врнежите се по-обилни, дека топлотните бранови се редат еден по друг и дека сме сведоци на се почести метеоролошки појави, например, торнада, кои не се толку типични за овие региони. Кои се причините за ова, зошто ни се случуваат овие нагли временски промени и каков период ни следи, ќе биде темата за која ќе говориме во следните минути, а за таа цел овдека во студиото го поканивме доктор Пеце Ристевски, експерт за климатологија и применета метеорологија. Господине Ристевски, ви благодарам што одвоивте време и што денеска ќе зборуваме на ова многу важна тема и што еве сте овдека со нас. Благодарам и многу години празник секако. Благодарам и да почниме со разговорот на оваа тема. Да. Споменав еве дека ни се случуваат многу промени. Сведочиме на поплави во Словенија, на торнада на места каде што досега сме ги немале. Па ни се поставува прашањето на што влијаат овие метеоролошки случајности, зошто се случуваат на одредени мести, дали тоа се должи на микроклимата или на климатските промени? Па ова е поврзано претежно со општата атмосферска циркулација и влијанието на елементите на стаклената градина, кои во наредниот период ќе се зголемат и ќе влијаат на топлотниот и енергетскиот биланс во атмосферата. Вакви брзи промени, поготово во текот на летата, ќе се случуваат брзи промени на времето, појави на топлотни бранови, понатаму брзи промени и на временските услови, како што се циклоните и антициклоните кои ќе ги заменуваат циклоните кои ќе ги брзо ќе доаѓаат на нашава територија и ќе влијаат врз воопшто врз човековата околина и човековото здравје. Често знаете да кажете дека постои разлика помеѓу временските и климатските промени. Како да ги разликуваме овие две состојби? Па видите, ако во одредени периоди почнува да зачестат одредени појави и процеси во атмосферата, нарочно во летниот период од годината, кога тогаш знаеме дека се климатски промени, ама ако во поедини години ни се случуваат поединачни такви катастрофи и порано се случувале. Така сме свесни за она што се случуваше во Стајковци на 6. август 2016, понатамо Шипковица и други невремиња кои за кои се јавуваше и појава на град и градобиност. Порано постоеше во управата за хидрометеоролошки работи посебна институција СИЗ за заштита од град, која на преку ракетен систем се бореше под наводници, се бореше против елементарни непогоди, а во последно време и постои и авио за сејување на градоносните облаци. Е, сега велите дека за тие години еве многу се променило во однос на климата. Ајде малку со податоци да се поиграме. Вие ќе споменам дека практично целиот ваш работен век 40 години сте биле во порано републичкиот хидрометеоролошки завод, сега денеска УХМР. Да. Па сме имале и порано, меѓутоа на 24. јули 2007 година се има регистрирано највисока температура воопшто во Македонија на нашата територија, 45,7 степени во Демиркапија, и тогаш на нашава територија се јави тропски воздух со бурни процеси, високи температури и така натаму. Меѓутоа, исто така можеме да кажеме за 2012 година, која беше една од најтоплите години, односно јуни, јули и август беа регистрирани највисоки температури. Ваквите состојби со појавата на високи температури
ќе продолжи во нареден период, имајќи во вид дека влијаат елементите на стаклената градина и на нашава територија и циркулационните фактори, циклоните и антициклоните кои се пратечка појава на овие простори и на ваквите состојби. Така, периодов Македонија и целиот Балкански полуостров е зафатен од пожари. Нели, причините се, да речеме, делумно палење на стрништа, но главната причина е тоа што почвата е сува. Речи се последниот еден месец и да немаме некакви врнежи од дошт. Од друга страна пак, Словенија беше зафатена од силни дождови и Хрватска, практично и катастрофални обилни дождови. Нешто такво на почетокот на месец јуни забележавме и ние, дека дождовите кои што паѓаат се навистина обилни, со силни ветрови. Тоа е нормална појава или нешто што е невообичаено? И со тие се интензивни и со кусо трајање. Значи се работи за бурни процеси кои се случуваат во атмосферата и над наша територија, меѓутоа ова за Словенија е проблем што тој циклон кој ја зафати Словенија беше многу интензивен и немаше можност да ја овај антициклон кој се наоѓаше на нашата територија подолго време со на височина јужна состојба отиде према север и се случија големи немаше шанса да помини према Македонија да дојди да и ние бидиме зафатени со ова, со таа состојба. Тие брзи процеси на тој циклон направи тоа што направи. Знаеме дека со каква со каков интензитет и со кои бурни процеси ветришта и во Словенија и во Хрватска. Така. Јас само ќе споменам, магистрирано имате во Белград како експерт за времето и климата во Југославија, па верувам дека овие појави на тлото на поранешните републики го знаете. Има ли некаква поврзаност помеѓу еве сувото време кое што го имаме на југото од земјава и она што се случуваше на северот, практично земја ки ги предвид Словенија и Хрватска со дождовите и нели па има време, има цел Балкан во предниот дел на често пати на појавените циклони. Во предниот дел имаме јужна и југозападна состојба, дури и појава на прашина од Африка на нашава територија. То и во минатиот период се јавуваше и порано, така што над нашата територија често пати и во текот на летата гледаме на возилата која се случува нешто, а тоа е веќе прашина од Африка која доаѓа на нашава територија, така што постои и една докторска дисертација на еден колега од Белград кој воопшто има поставено одреден модел и објаснување на транспорт на африканска прашина на наша територија и типот на струйното поле кое доаѓа. И тоа е исто така поврзано, а од друга страна, па од север, во таков еден циклон кој беше појавен, имаме северно струење. И тој врслок направи тоа што пред малку кажав, тоа што направи. Велат дека Медитеранот станува климатско жариште. Зошто ќе биде меѓу редките места на земјата каде ќе станува се велат потопло и посуво? Па моделите кои ги има направено, односно поставено меѓународниот панел за климатски промени и конвенцијата, постои таква конвенција за климатски промени, тоа е Рио конвенција од 92 година, покрај таа конвенција за климатски промени постои конвенција за сушите опостинувањето, понатаму конвенција за или декларација за биодиверзитетот, тоа се три конвенции кои се донесени на самитот во Рио и тие ги задолжуваат државите да ги следат, да дават извештаи за состојбата со во доменот на овие три конвенции и да известуваат од меѓународниот панел и Светската метеоролошка организација и организацијата програмата на Обединетите нации за животна средина за своите состојби во државите. Така во одредени анализи на и моделите кои се поставени од меѓународниот панел за климатски промени има 5-6
територии на земјината топка, каде што ќе се е покажано дека влијанието на општа околината ќе има влијание и врз ова територијата и на Средоземното море во кој се односно јужна Европа, каде и ние се наоѓаме. Значи фактички ќе зафати и овај јужна Европа и ние ќе имаме одредени влијание заради ефектот на стаклена градина. Така. Какви се тие ефекти? Ајде, што да очекуваме еве прво на Медитеранот, па после и глобално земјано? Што да очекуваме? Нешто вообичаено е да еве да речеме летово имавме некои си два, како ги нарекуваат, афрички топлотни бранови. Тоа значи дека ќе зачестат, дека летото ќе трае подолго. Навистина ова може би и да речеме дека некакви промени не се случуваат. Сега вие може ќе ме поправите, експерт сам во ова област, но јас се сеќавам дека зимите порано има снег. Веќе години наназад имаме послаб снег. Минатово, изминатово зима, рече си да немавме воопшто паѓање на снег. Па видите, проблемот е со ефектот на стаклена градина, добре, каде најчесто се тука CO2, хлорофлуорокарбонати, водената пареја, кои влијат на ефектот овај на пластеник, каде сонце и се јавува глобално затоплување, а глобалното затоплување е врзано и со овај ефект за кој зборуваме. Сончевите зраци топлотни влегуваат во атмосферата и се поднаводници заробени од елементите на стаклената градина. Тие не се голем, многу, да речем, процентуално, се заедно е околу 1%. Во атмосферата знаеме дека имаме 78% азот, 21% кислород. Овие елементи кои се многу премногу ситни, тие се транспортираат во атмосферата и го прават овој ефект на стаклена градина, комбинирајќи со на некој начин со општата циркулација на атмосферата на нашава територија воопшто и во Европа, претежно се во нашата територија, на оваа територија на северната хемисфера имаме транспорт на воздушни маси од запад кон исток. Така што сите продори и процеси кои се случуваат и од Атлантскиот океан, и во Европа, и од Медитеранот, се ни доаѓаат на наша територија. А плюс то, над ова територија имаме одредени бариери, орографски и други. Нели? Планините во кои Динарските планини, Шарско-Пинскиот планински масив и така натаму, врше на некој начин влијание на времето и климата и на наша територија. Така. Колку се подготвени државите, ако сакате еве да споменеме и детално за Македонија, за справување со ваквите промени? Член сте били на организации, сте учествувале во многу требини во врска со ова. Може ли нешто да превземеме, да направиме, да се намали штетата од овие климатски промени? Па ако е причината, ако е, прашањето е, дека се елементите на стаклената градина, меѓународната заедница преку ова конвенција за климатските промени и Кјото протоколот, кај што укажува на намалување на елементите на стаклената, CO2 нарочно, тој и декарбонизација на државите, и покасно е Парискиот договор од 2015 година, каде скоро сите земји во светот го имат подпишано, тие секоја година мора да известуваат преку одредени извештаи. До сега Македонија има 4 извештаи направено, 2003, 2008, 2013 и 2022. Тие извештаи укажуваат на состојбите со воопшто со климата, промените на климата и ефектите кои би настанале во одредени гранки, како што се земјоделие, шумарство, водостопанство, водни ресурси, понатаму влијанието на сообраќајот и така натаму. Се тоа, значи, се работи за организирана шема, организирана на светско ниво, каде државите мора да се придржуваат за да не дојде до катастрофални последици и она граница која и порано сум кажувал од околу 400 ppm на како количество на загадувачки материја од ова и до мен
se raboti za elementite na staklenata gradina, koja ne treba da se nadmini i koja na nekoj način bi bila neka gorna granica za što državite bi bile zainteresirani da go namalat količestvota na CO2, a to je i Evropskata komisija ima na nekoj način pravilno odredeni strategiji, a i pojedinačno državite, u koja sme i nije. U koja sme i nije. Kako klimatskite promjeni vlijate, možete da ni kažete, vrz zdravite luge, no i kako vrz bolnite luge? Pa vidite, tije brzi promjeni, ne samo i klimatskite promjeni se, evo da spomnime deka je jedno je, ovo nije brzi promjeni vremenski neprilike, katastrofi i brzi promjeni, pa vlijajat su promjenata, na primjer, zamislite sega, i vo leto i vo zima, koga od 30 stepeni doađa do 15 stepeni poniska temperatura. Ili obratno. Oni je koji što su srcevo bolni, kardiovaskularni bolesti. Tije sigurno na njih je vlijaje, imajki vo vid deka organizmot ne može tako brzo da se adaptira na tije uslovi. To i medicinarite go pokažuvat po razni specifični specijalnosti. Zdravije je to, srcevi zaboluvanja i tako natamo. Ponatamo i drugi bolni i na zdravite vlije naročno i na psihobolnite. Na psihosomatskite bolnosti, prednji odel, na primjer, od ciklonot, pretešno od nekoj ciklon, koji bi dojel na našata teritorija, se javuva pospanost, kaj luđe to nervno rastrojstvo i tako na tamo. Znači, postojat povrzanosti i na to nivo, i na psihički, i psihosomatsko. За крај само ќе ве прашам, кога станува збор за климатските промени, многу од луѓето, или еве дел од луѓето, нема да речам многу, се скептични дека на вистина не се случуваат. Кога учевте вие во Белград, токму за метеорологијата, кога еве магистриравте како експерт за времето и климата во Југославија, кога работевте како асистент на природно-математичкиот факултет, па дури и како професор на Војната академија, каде што се занимававте со оваа проблематика, укажувавте дека некакви климатски промени не се случуваат и дека тие се нормални или не? Видите, преубо, прашањето е, тоа е понова работа. Значи, со зголемувањето на индустриализацијата, користење на и други, нели, погодности, поволности, што имаме во современото живење, се повеќе доаѓа до израз. Тоа што ние на времето кога сме учели, немало ни поим дека ова постои. Се зборувало дека колку е подолга низата на податоци, во анализата минимум 30 години, и подолга, тоа е климата пореална. Значи, просечните вредности се тие. Меѓутоа, покасно е покажано, еве, со организирање на Светската метеоролошка организација, со комисијата, нарочно комисијата за климатологија на Светска метеоролошка организација, каде има 8 комисии, од кои ова една специфична, за разни стручни услови. Ова не се знаеше, не се познаваше и тоа е нова работа, а поврзаноста на овај проблем е врзано и со, на некој начин, со корелативната врска помеѓу CO2 во атмосферата, елементите на стаклената градина и зголемувањето на температурата во светски рамки во кои сега се наоѓаме. И се е повисоки, се и повисоки, и ќе се зачестат појавите, односно топлотните бранови, сушите и опустинувањето, пожарите на отворен простор и брзите промени на нашава територија и воопшто во светот. Господине Ристевски, ви благодарам што како експерт за климатологија и применета метеорологија денеска вашето искуство ни го пренесовте нам и на нашите гледачи и благодарно што еве и во овие поодминати години се уште сте активен на овој план. Ви благодарам ја што имав шанса да укажам на нешто и што го забележавте моето ангажирање на ова поле. Ви благодарам уште еднаш, а ние